Иматичните лекари од Куманово не ги поддржуваат измените во мој термин, според кои за секој пациент треба да имаат верификуван телефонски број. Председателот на Сдруженијето на приватни лекари од Куманово, доктор Фатмира Сани, информира дека вчера без претходна најава од мој термин, односно Управата за електронско здравство, добиле наредба да верификуваат мобилни телефони на пациентите пред да им биде овозможено да ги прегледуваат. Првиот проблем е тоа што, не консултира на нас апсолутно Сдружение на приватни лекари или лекарска комора или било која здружение кој се бави со здравство, зашто ние ги знаеме проблемите. Они вчера нас од мој термин стигнала на порака дека од сега тамо да ги верифицираме броевите на нашите пациенти. Ние се трудиме да ги верифицираме стално се менуват. Пошто пациентите немат ист број, менат, да речеме, дали во Телеком, дали во ВИП, дали во некој скачат и се менуват телефоните и некој пат, кога немат пари да ги платят, му се затвара телефонот и он нема телефон во тоа време, пошто се работи за луѓе што имат телефон, ама немат пари да платят сега. Тој проблем сега вика дека ми прво да ги зафиксираме и после да правиме термин. Тој термин треба пациент, да пишеме број на телефон, пациент да доаѓа тука со мобилен телефон и ми од мој термин да му пишеме број на телефон верифициран, како што треба, за да му стиге SMS порака. Од сабале прво денеска, 4 сата не стигнал на менска сестра што така, кој знае што ќе биде натаму. Имаме ние популација, стари луѓе имаме, со деменци, со психомоторни дефекти, што не може да читат, не може да држат раце, сега ќе чекат можда со сати да му верифицираме. А проблемот, што е бенефитот? Ја не знам кој е бенефитот за граѓани или за докторите. За докторите треба да земат некои 2-3 администратора, 2-3 компјутера програми за да можат они така да побрзо да ода работа. Ама штета е, најголема штета за граѓаните Македонија со ваква одлука што го донесе министерот за здравство. Денеска да стапиме или утре со министерот да разговараме, ако не прими да разговараме и бараме од некој да го прекине ова, прво, требаше ваква експериментална проба или фаза, или како сакам да кажеме, или проект, да се направи во некој мал град, во неколку ординации, да види како функционира. А они вика дека од трети, така барем на телефон ни стигла, дека мора да се верифицират и да му стигне. Не верувам дека ќе успее добре вакав што имаме ваков програм, ваква електроздравство, ние и така. А за термини, дали ќе оди тој некој на термини или нема да оди, негово право. Никој не може да чека 3 месеци, после 3 месеци да иде на термин, вака ќе оди приватно, ќе прави, ќе се слика приватно. Таква е кај нас она култура на пациенти.